Во текот на самитот Македонија 2025 вие сте дел од управниот одбор на самитот, а вашето работно искуство е навистина импресивно. Може ли да ни кажете нешто повеќе за тоа како дојдовте до тоа да работите во Microsoft? Се јас бев родена и пораснав во Македонија и тука го добив моето образование и мислам дека тоа беше еден од факторите што ми помогна понатаму во кариерата. Уште како мала многу сакав математика и се надпреварував по математика и физика. И тоа ме наведе да потоа се запишам да студирам компјутерска техника на електротехничкиот факултет. Вториот дел беше дека за време на моите студии бев вклучена во организација што се вика ИЕСТЕ и сум многу срекна што е се уште активна за размена на студенти за технички развој. И имав можност да бидам практикант во Јапонија, во Германија и во Исланд и така се здобив и со меѓународно искуство. Со тоа искуство отидов на постдипломски студии во Америка и за време на моите постдипломски студии добив пракса во Microsoft. Таа пракса беше многу интересна за мене и после таа пракса и откако ги завршив студиите ми беше понудено да се вработам во Microsoft со постојано вработување. И веќе сум последните 19 години, ја градам мојата кариера таму. Во Microsoft работев во различни делови на различни технологии, меѓутоа секогаш многу блиску до кор технологија. И сега сум engineering leader на Azure Stream Analytics, кој што е дел од Microsoft Cloud. Говоревте и на самитот на панел дискусија која што се фокусира на жените во STEM. Како би ја опишала состојбата на жените во оваа професија и како да се охрабрат за поголема вклученост? Како што слушнавте, за жал, застапеноста на жените во STEM е недоволна. И тоа е вистина тука во Македонија, тоа е вистина во Соединетите Американски држави каде што јас живеам, дури во Microsoft каде што работам, тоа е вистина глобално. И мислам дека сите ние треба да пробаме и да ја подобриме таа состојба. Многу истражувања се направени што може да се направи да се подобри таа состојба. Една е да се работи на самодовербата на девојчињата уште од помала возраст. А тоа значи да им се даде можност да повеќе се вклучат во STEM во тие рани години, затоа што ако видат успех, ќе бидат мотивирани и ќе имаат повеќе самодоверба дека тоа можат да го направат понатаму. Вториот дел е околу стереотипите за жени во STEM и генерално за професии во STEM. Што луѓето прават кога ги работат тие професии. И затоа мислам дека е битно да дадеме повеќе позитивни примери на жени во STEM. Од една страна, тие ќе можат да видат дека некој како нив може да успе, исто така може да видат дека што овие професии вклучуваат. Овие професии денеска вклучуваат многу повеќе од само наука и математика. Например, дури и компании, кои што се компании за моден дизайн, се сметаат денеска себе си за технолошки компании, затоа што многу користат технологија за да одат напред и за да бидат конкурентни во денешната економија. Како инженер по компјутерски науки и лидер со 19 годишно искуство, која е вашата оценка за состојбата и перспективите на македонскиот пазар за компјутерски науки? Во минатите неколку години, повеќе години, имав можност неколку пати да присуствувам на самитот и за време на самитот да слушнам многу успешни приказни во Македонија. И тоа го најдов на вистина охрабрувачки. Не само што беа успешни приказни, меѓутоа слушав за технологии кои што се cutting edge на секаде во светот. Така да тоа беше повторно, тоа беше нешто што го сметам дека е многу охрабрувачки. Исто така со глобалната поврзаност, со клауд технологиите, компаниите тука имаат можност да ги допрат корисниците на секаде и исто така постои можност да се користат технологии и алатки што се креираат на други места во светот и во тој дел мислам дека постои клима за уште поголема перспектива. За да продолжи таа перспектива и да се зголеми, мислам дека тоа што е многу важно е да се продолжи фокус во број 1 образование и број 2 во дигитализација на целиот систем.
Ова се однесува и на компаниите, но нормално и на јавните сектори, на сите аспекти од животот. За крај, што сметате дека може да влие на подобрување на просперитетот во државата? Да го одговорам ова прашање, ќе се навратам на една од моите омилени квоти од Сатја Надела, Chief Executive Officer на Microsoft. А тоа е дека развојот на една држава зависи од образованието, од иновацијата и користењето на напредни технологии. И ова е формула што низ годините се покажала да биде вистина. Кога гледаме во денешно време, само со нормално, со годините се менувало што напредни технологии значат, а денеска е тоа е дигитализација. И затоа се навраќам на што дискутиравме на предходното прашање. Сметам дека тоа што може да се направи е да се едуцира, да се инвестира уште повеќе во образование, и тоа во образование генерално, во образование во дигиталните вештини. Со тоа ќе се креираат услови за повеќе иновација и ќе се креираат и услови да повеќе ги користиме на напредните технологии. Нормално, резултатите не можеме веднаш да ги видиме, меѓутоа мислам дека тоа може да им помогне на нашата држава да се стави на стабилен пат на поголем напредок.